Изгоре плевна во село Стамер Делчевско. Ова е втор пожар на плевна за два месеци во ова село. Пожарот во територијалната противпожарна единица во Делчево бил пријавен во 2 часот по полноќ, при што веднаш е реагирано, но поради карактеристичноста на материјалот во плевната, односно сеното, целиот објект изгорел. Во плевната биле сместени неколку грла добиток, но навреме биле спасени од страна на домакините и соселаните. Интервенцијата на противпожарната единица била успешна, спасени се куќа и неколку објекти кои се наоѓале во непосредна близина на опожарената плевна. Поради кратката временска разлика на двата пожари на плевна во Стамер, оправдана е причината за сомневање за нивно намерно подметнување. Од територијалната противпожарна единица во Делчево апелираат за внимателност и совесност на жителите, бидејќи и запалена плевна може да направи голема штета.